Застапуваме за поголема транспарентност и отчетност на граѓанските организации. Според анкетата направена за потребите на извештајот за управувачките практики за транспарентноста и отчетноста на граѓанските организации, 89% од анкетираните организации изјавиле дека подготвуваат годишен финансиски извештај, а малку помал процент дека подготвуваат наративен извештај. Кога станува збор за објавување на овие извештаи за пошироката јавност, како главен индикатор за организациска транспарентност, само 52% од организациите споделуваат наративен извештај. Ова покажува дека речиси една третина од организациите не споделуваат извештај со пошироката јавност. Како граѓански организации, имаме законска обврска да усвоиме годишен наративен и финансиски извештај во кој ќе дадеме отчет за својата работа. Наша обврска е тоа да го направиме најдоцна до 30 април секоја година. Се очекува од нас да подготвуваме вакви извештаи и да ги поставиме јавно на организациската веб страница или на друг начин. Иако повеќе од 82% од организациите споделуваат контакт за организацијата, две третини од граѓанските организации не споделуваат информации за вработениот персонал, ниту информации за членовите на управните органи. Со цел да ја зголемиме довербата на граѓаните во нашата работа, од особена важност е да споделиме информации за вработените и за членовите на управните органи на веб страниците, на социјалните медиуми или на блоговите. Како минимум информации, треба да ги ажурираме своите веб страници со имињата, организациските функции и е-контактите на вработените и на членовите на управните органи. Помалите граѓански организации кои немаат вработени лица треба да ги направат достапни податоците за членовите на управните органи. Работиме за јавниот интерес со интегритет пред јавноста и пред граѓаните. Од оние граѓански организации кои имаат дефинирано правила за спречување судир на интереси, најголем процент изјавиле дека таквите правила ги имаат вградено во статутот, додека повеќе од една третина имаат дефинирано одредби во етичкиот кодекс на однесување. Но повеќе од една четвртина од граѓанските организации сѐ уште немаат дефинирано вакви правила. Како граѓански здруженија, треба задолжително да формулираме правила за спречување судир на интереси во нашето работење, со кои ќе бидат запознаени сите членови, вработени и волонтери во организацијата. Објавување годишен извештај за нашата работа е најмалку што може да направиме, со цел да обезбедиме минимум информации за тоа кои сме и што работиме, независно од обемот на работа. Од нас се очекува да покажеме дека работиме за јавниот интерес и дека водиме сметка за нашиот интегритет и за угледот во општеството.